Здрав! Јас сум Елена Василева, психолог и гештал-терапевт под супервизија. И денеска во ова видео ќе зборувам за ментална хигиена кај родители, старатели, воспитувачи и сите оние кои сте вклучени во процесот на грижа и воспитување на децата. Ова е исклучително важна тема, бидејќи да се биде родител не е нималку лесна задача. Секоја развојна фаза на децата носи нови предизвици за соочување и справување, како кај самите деца, така и кај родителите, кои се одговорни да му помогнат на детето, секоја од нив да ја помине успешно. Тоа може да биде многу исцрпувачко искуство, бидејќи децата имаат различни потреби и барања. Па така често родителите се чувствуваат под притисок да ги балансираат сите аспекти од својот живот, односно родителството, работата, социјалниот и брачниот живот, а можеби и најмалку време им останува за внатрешниот. Затоа е многу важно родителите да одржуваат ментална хигиена и да се грижат за својата добросостојба и ментално здравје. Бидејќи со поддржување на самите себе, ќе можат полесно да ги поддржат своите деца и да се грижат за нив. Родителството е една од најтешките задачи, може би една од најотговорните, бидејќи децата учат од возрасните како да се справуваат со својот психички живот. Затоа, потрудете се да растат со среќни и свесни родители кои се грижат за собственото ментално здравје. Кога ќе го слушнеме зборот хигиена, прво нешто на кое што ни текнува се практики поврзани со телесната хигиена, како редовно туширање, мијање заби, мијање на раце и слично. Додека пак менталната хигиена се однесува на методите за зачувување на менталното здравје, односно целокупната психолошка благосостојба на личноста.